Почитувани, ВМРО ДПМН останува заглавена во рацете на осудениот криминалец и бегалец од правдата Никола Груевски. Ништо не се менува во режимската партија, на чие чело стои послушникот и продолжената рака на Груевски Христијан Мицковски. Најдобар пример за тоа е повторно именување на екс-градоначалникот на Општина Прилеп Маријан Ристески за председател на Комисијата за локална самоуправа на ВМРО ДПМН. Против старо-новиот председател на Комисијата за локална самоуправа Маријан Ристески се покренати повеќе кривични пријави за злоупотреба на службена положба и овластување како градоначалник на Општина Прилеп. Оној кој работел спротивно на Законот за локална самоуправа, зашто бил осуден со судска пресуда, Мицковски го поставува за прв човек на партиската комисија за локална самоуправа. Имено, за несовесно работење во службата и прекршување на одредбите од Законот за локална самоуправа, Ристески беше осуден на условна казна затвор во трајање од 6 месеци, одземена му е патната исправа со обврска еднаш неделно да се пријавува во Основниот суд во Прилеп. Очигледно, тоа што Маријан Ристески работел спротивно на Законот за локална самоуправа и на уште неколку други закони, за Мицковски не е доволна причина да се дистанцира од него и нему сличните. За Христијан Мицковски, собственикот на хидроцентрали, стекнати во време на режимот на Груевски, не е проблем ниту фактот што се уште прв човек на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН во Прилеп е Петар Ристески, кој неодамна физички се пресметуваше со негов колега стоматолог во центарот на градот. Заради сето ова, Маријан и Петар Ристески треба веднаш да поднесат оставки од партиските функции и да се повлечат од политиката. Се додека за Мицковски и неговите истрошени партиски кадри, зборот оставка е мисловна именка, ВМРО ДПМН останува назадна режимска криминална партија која долги години ќе остане во опозиција. Наспроти тоа, СДСМ останува посветена на напредокот и позитивните промени во сите сфери во државата. Ви благодарам.